Почитувани гледачи, ви посакувам добре дојде во најновото издание на емисијата Очи во очи, заедно со мене Огнен Јанески. На средината од оваа работна седмица ќе разговараме над прашање кое што не е извлечено, да речеме, од конкретен настан во текот на денешниот, вчерашниот или изминатите денови, или пак се наговестува, да речеме, во близина, но произлегува како прашање може би уште од минатата година, почетокот јануари и февруари, 2015 година, кога и започна официјално се означи почетокот на правно-политичката криза во Република Македонија, и кое што прашање веројатно постојано провејува некако низ сите разговори, сите дебати, сите анализи кои што се прават, постојано е тука некаде лебди во воздухот и постојано и за тоа и се разговара. Некои го поставуваат со саркастичен тон, некои пак го поставуваат со огромна доза на сериозност во начинот на кој што се наблюдува состојбата во Република Македонија. И најчесто ваквото прашање пак токму за денешната емисија доаѓа од постојаните предлози на корисниците на социјалната мрежа Twitter кои ја следат емисијата Очи во очи, кои ги поздравувам, кои постојано велеа: Огнен, зошто не ја поставиш темата баш така како што ти ја предлагаме на Словена, кој и зошто сака да ја разнебити Република Македонија. Токму и за тоа разговараме денеска, со оглед на тоа дека во изминатите година и пол постојано се зборува за странски служби, за подкупени олеснувачи, за луѓе кои што носат некакви договори врз основа на преговори, за работи кои што сакаат да ја уништат безбедноста на Република Македонија, други пак велат дека токму тоа нема врска, дека се е тоа од внатрешните граници. Мене ме интересира чисто на 0260 91 924 или 0260 91 925 да разговараме и од вас, да слушнам кој и зошто сака да ја не бити Македонија. Па дали вашето мислење би било од надвор или пак однатре на државата, тоа е вашиот став. Добар ден. Добар ден, Овнен. Ве слушам, повелете. Значи, морам да ве поздравам денес посебно. Благодарам. Многу тешко се добивате. Јас еве успеав да ве добијам, значи не оправдувам, пола саат пред почетокот на Очи во очи веќе телефоните да се запатени. Да, знам. Ке се сложите, нели? Мислам дека одлично направи режијата или кој ви е човекот, да сега буквално кога завртев тогаш напокон и добив. Така треба да биде, Огнен. Има одредени гледачи, господјо, кои што се јавуваат уште 20 минути пред почетокот и велат: јас ке си седам, ке си чекам. Знаете што, во ред е, ние ги слушаме, секојдневно ги слушаме, меѓутоа ете понекогаш така сакам е да ви се јавам, сакам да се уклучам и да кажам моје мисли. Ајде да видиме за денешното. Е, сега вака, видете, Огнен, да не беше, да не беа овие, кажете ги, снимките, бомбите, добро. Да, можда многу од нас немаше да ги поврзуваат работите и секој на свој начин да се произнесува како гледа на сето тоа. Значи, во тие снимки се спомена чадор. И полека, али сигурно, не зборувам околу преслушувањата и така натаму, тоа ќе чекаме судска разрешница, нели? За кој чадор, снимки тогаш зборувате? Збориме за снимките што Заев ги презентираше на јавноста. Mm-hmm. Меѓутоа, збориме и за онаа комуникација на господинот Заев со Верушевски. Mm-hmm. Ке се сложите, нели? Mm-hmm. Кај што се споменуваше чадорот, и тој исти чадор е се уште актуелен. Mm-hmm. Значи, и таа разрешница ја немаме, освен што се констатираше дека е нешто од надвор. Добро. Јас, според начинот како се пристапи, Огнен, повикани странците да дојдат да ни помогнат во целава проблематика, мислам дека се направи една голема грешка. Добро. Имаме интелекти, имаме луѓе кои што и без шарена револуција можеа да седнат, можеа да го убедат народот, не мораше како да ви објаснам, со оваква жестина, со овакви неоправдани, според мене, излегувања, оштетувања. Кој мислите дека сака да ја разнебити Македонија и зошто? Па во секој случај, значи, јас сум на мнение, не мора да е точно, тоа mm-hmm. е моје мислење. Се надевам, секогаш сте почитувале и сега ќе бидам почитувана. Јас мислам дека некој од надвор покажа
дека е во врска со, со некој од внатре и дека на таа релација се работи да се разнебити Македонија. Значи, доколку не беа вклучени странците, чадорот, јас не имаше ова да го кажам, Огнен. Тука е без дилема. Кажувам дека сум повеќе од сигурна. Добро. Дека тоа е ова, причината за разнебитување. Добро. На Македонија. Голем поздрав до вас. Поздрав и до вас. Благодарам, поздрав и до вас и убав ден. Дали имаме некој друг на линија, повелете. Добар ден, Огнен, среќен ден и до вас и до сите слушатели. Благодарам, среќен ден и до вас, повелете. Јас мислам дека од надвор никој не сака да ја разбити Македонија, бидејќи тие што доаѓаат во Република Македонија се оеснувачи и за доброто на Република Македонија. Тие дојдоа бидејќи политичките партии во Република Македонија за ниедно прашање не можат сами да одлучат ништо. Гледаме сега и за избирачкиот список што прават, ќе дојде времето за избирачки список и за регулација на медиумите. И владачката партија одма ги напушта преговорите и прави блокади, никогаш да не дојде да, до едноставно решение. Па тука после мора странските наблюдувачи, странските монитори да се вклучат и да помогнат во разрешување. Бидејќи се гледа дека на владачката партија, на ВМРО ДПМН не му одговара регулација на медиумите, објективно. Добро, дали мислите дека ВМРО ДПМН е таа која што сака да ја разнебити Македонија? Не му одговара ни... Јас се извинувам, ве прашувам нешто. Дали мислите дека ВМРО ДПМН е таа која што сака да ја разнебити Македонија? Да, мислам дека партиите што се на власт прават разнебитување на Република Македонија, бидејќи тие се столбот на Македонија, а странците доаѓаат поради тоа што во државата не може ништо да се реши. А кризата се предизвика од владењето на оваа владеачка партија. 10 години да си на власт и да не да нема ништо подобрување во стандардот на животот на луѓето е срамота. Добро, ви благодарам за јавувањето. Поздрав до вас. Дали имаме некој друг на линија? Добар ден. Ало, добар ден. Ве слушам, повелете. Поздрав до вас, Огнен. До вас, да гледаќи. Поздрав до вас. Ја, мислам дека внатрешно внатрешните сили и структури ја разнебитуваат Македонија. Конкретно не ВМРО ДПМН, него ДПМН, некои вркушката кој се во ДПМН од причина од нивните лични интереси, финансиските, значи кога ќе го стои човекот без финанси и без пари земјата, кога ќе уништи, тогаш доаѓа до све, до нереди, до протести, до скавги во државата, кога ќе имат голем криминал, кога ќе имаш не само од ДПМН, него и други, како што знаеме, се знаат кои се човници кои сака да ја подадат Македонија, уште за време на Лупче, Ѓурки се знаеше до кај става стаката, стават граници до Групчин и така, значи, а после тие што доаѓаат силите, значи од страна тие сака да ни помогне, ни сака да додиме во Европа, во НАТО, меѓутоа со вакви струк, со вакви лица, со вакви лидери не се оди во Европа и затоа тие сака да ни помогне како луѓе, мислам дека се многу милости сака да ни помогне нас, да луѓето на обичен народ да ни помогнат. А тие бомбите скажа кои за разбитуваат Македонија, сите тие се врхушката на ДПМН и некој од други, кои се веќе преспено безбедени во странство, ништо да се веќе безбедени, сино и ќерки се во странство и на студи там школуваат и на, значи, сакаат да доразбита тоа што се ново. Тие се виновници, од надвор никој. Значи, духовно богатство прво, економски, па духовно не разбите се кроз Западна Македонија, духовно скоро е заностано ништо, на што беше иконско старо го разбитија и се, значи, материјално, духовно, кој ќе разбити, што и државата нема, значи, нема да функционираат. Тоа е моје мислење, тоа е моје дојде. Пријатно, до гледање. Ви благодарам за јавувањето, пријатно и до вас. Дали имаме некој друг на линија? Добар ден. Здраво, Македонија. Ве слушам, повелете. Пошивка Враковенцева. Поздрав до вас, повелете. Бомбите дојдоа пред година и пол. Тоа се нелегитимно добиени аудио материјали. Значи, материјали на нелегитимен начин добиени. Пуч е доказ и показ. Досие отворено со пресуди на луѓето кои на нелегитимен начин ги добиле овие материјали. Дури има еден осуден
и тројца осумничени со докажани дела дека учествувале во овие бомби, добиени материјали на нелегитимен начин. Па и на мало дете ќе му биде јасно, тоа е основата, тоа е фундаментот. Од бомбите, аудиото снимки нелегитимни, се прави сценарио година и пол. Цел свет се смее на Македонија, бидејќи дозволи таква демократија, такво право, да година и пол заложници се граѓаните на Македонија. Тоа е трагедијата. Страдат граѓаните, страда Македонија. Ни ги гајле граѓаните, ни едната, ни другата партија. На кое дереже е сега Македонија моментално? Значи, со докажани две дела, бомбите и пуч, јасни, чисти, ние имаме терор над народот, кој требаше да излезе на избори. Распишани избори на легитимен начин, се направи таква сцена од глобализаторот број 1 Америка, се дигна од Вашингтон, да таков притисок се направи, да мора да се измени одлуката и да дојдат нови правила на игра мимо законите, мимо уставо. Добро. И цела Македонија не може да биде заложник. Добро. Народот ќе пресуди, народот е тај. Добро. На легитимни демократски избори, зошто бегате од избори? Зошто се бега? Затоа што немате резултати. Тоа е толку јасно. Благодарам, пријател. Ви благодарам за јавувањето. Поздрав до вас. Премиерот Никола Груевски рече дека со објавувањето на креираните, монтирани, сечени и лепени материјали од странски служби, опозицијата има цел да дискредитира представници на владата и да се добере до власт по секоја цена, но не со понуда, туку со создавање кризи. Од друга страна, странските служби кои ги дале материјалите на опозицијата имаат за цел да ја дестабилизираат Македонија, беше дециден Груевски на собраниска седница во март, над март 26 во 2015 година. Тоа беше неговата изјава дека материјалите с кои се сечени, лепени и монтирани доаѓаат од странски служби. Добар ден! Добар ден! Ве слушам, повелете. Е, па како прво и прво, ова влечи длабоки корени. Ова не е туку така. Ова влечи од корени уште од 1890 година. Тогаш кога е монтирано то некоја си историско, ВМРО, кој што го монтира луѓе кои што беа испратени, мислам, ученици на Софија, и тие луѓе нормално работеа за таа работа. Понатаму се знае, Македонија, географската Македонија се подели на три дела, пак не му беше по кефот на тие луѓе, меѓутоа постоеше таа некоја си партија, меѓутоа се знае како играше. Тоа беше бизнис партија, се работеше за борба за чекмеджето во кој ќе останат парите, и тука се тепа еден со друг, софиските чистки, тукашните чистки, мислам тука најмал се беа чистките, меѓутоа во Софија да е најмногу чистките. Е, сега, понатам, стигнавме до некоја си Македонија, Асновска, Авнојска, на која шо ја сполајмо на Тито ја имаме, како Македонија, у ствари до тогаш и не беше Македонија, била некоја Шрумелија, па Балканска Бановина, па сега имаме Република Македонија. Сполајмо на Тито, сполајмо на Асном и Јавни. Е, сега, стигнавме до степен, ете, да се раздружиме от таа Југославија, дефинитивно да си станиме независни, самостојни, и што ти ја знам се уште како. Е, нормално сега имавме и богатство, кое што го стекнавме во тие години од 44-та до 1991 година. На тоа богатство кладоја раце многу луѓе. Кладоја ЗСМ-овци, кладоја ВМРО-овци, ВМРО-овците во почетоку, понатаму и ЗСМ-овците, и го разграбија тоа богатство. Е, сега, со тоа богатство, нормално... Само ако може да подскратите малце, да? Е, па сака малце ова историја, цепак. Со тоа богатство сега располагат луѓе, поединци, кои што пошто пото сакат да останат, да го задржат тоа богатство. Го украле, меѓутоа, не сакат да го задржат. И сега тие се луѓето што сакат да се разнебити Македонија.
за да му остане богатството. Меѓутоа, државата мора да се среди и дефинитивно то богатство повторно да му се врати на народот и повторно да ја има Македонија. Воспротивно, ако не се среди, ако не го воспоставиме судот, ако не, а не ги воспоставиме независните органи на државата, тие што се независни, што не треба да зависат од партија или... Добро, го разбираме зборот независни, добро. Поединци, а ако не го направиме то нешто, ние ќе пропаднеме нормално. Добро. И овие богаташи ќе фатат усвет некаде, не знам што ќе биде. Тоа е мојато мислење. Ви благодарам за јавувањето, поздрав до вас и убав ден. Дали имаме некој друг на линија и ќе ве замолам да бидете многу кратки и поконцизни. Добар ден. Да, повелете. Абе, вистински разневитувач на Македонија моментално е раководството на ДПМН, со која е за последна цела Македонија. Не само владата, туку секоја ракобудна функција во секоја државна и јавна предпријатие. Постава директори за криминалци, наместо да ги казни за криминал, ги наградува со функција. Се со цел да ги користи понатам како најдолно нешто, за да ги исполнува негните лични интереси. Тоа е. Добро. Ви благодарам за јавувањето. Дали имаме некој друг на линија? Добар ден. Добар ден. Ве слушам, повелете. Одма, без многу кажување, одма да кажам, дали слушнавте вчера вести што предлагува од Европската унија, односно од три министри за надворешни работи, како се однесува спрема министерот за надворешни работи од Грција? Огнен, извини, ти најверојатно слушаш и пратиш такви работи. И што рекува тие министри? Ти се сеќаваш, да не повторувам, нели? Не, слободно кажете, парафразирайте. Добро, ќе кажам, ама се сеќаваш. Дека ова кризата е пуштена од Грција. И тие така му се однесува и така му рекува на министерот за надворешни работи од Грција. А извршител кој е овде? Па се знае кој е извршител, а се шо? Јас пред некој ден чапките ги слушав на Тумбекафе дека револуцијата е воведена од странство и дека извршител е овде Заев со тие неколку негови политичари, да ги нарече. Затоа сметам, не треба ни дискусија... Практично сакате да кажете дека во случајот разнебитуваш на Македонија е токму Грција? Не е само Грција, да се разбериме, не е само Грција. Грција може најмногу вложува, меѓутоа тука вложува и Бугарија, и Србија, посебно Српската црква, вложува и Албанија, доста пари му даваат новија олесувачи... Сите оние кои што се околу нас. Да, вложуваат многу пари за разнебитување на Македонија, да се разбериме. Разбирате, меѓутоа штета е голема се што најдоа извршител во наш човек. Во човек од Македонија. Јас кажувам, чапките ги слушат на Тумбеката дека истото го велат. Чапките го знаат, а не го знаат овде критичари, некои не знам кој. Чапките на телефонските жици што си разговараат? Не, тие на Фейсбук и на имейл или не знам каде зборуваат. А, таму, добро. Не се кажува дали на телефон или ова. Меѓутоа тоа е така, вистина така да ти кажу. Добро. Благодарам. Ви благодарам за јавувањето, поздрав до вас и до чавките. Дали имаме некој друг на линија? Добар ден. Да, добар ден, имате на линија. Ве слушам, повелете. Први основно, кривицата е кај народот, кај граѓаните на Република Македонија. Добро, зошто мислите така? Еве зашто мислам така. Пошто треба на ова шарената револуција, треба да се склучат сите граѓани на Република Македонија без да ги... да ги запрашат политичките партии кои што се симпатизери на политичките партии. Прво основно тоа е за мене најголемата кривица. Второ, што може да се поврзи со првото, е кривицата кај партијата ВМРО ДПМН, каде што криминалци отидоа во Брисел. Али сигурен сум таму, отиди слушав на вести и председателот на партијата Никола Гујевски кажува со нашите пријатели. Е, ќе видиме дали се нашите пријатели. Мислам, нивни пријатели. Тие се пријатели на граѓаните на Република Македонија. Сигурен сум дека таму ќе добијат шамари и ќе дојат тука за шамарени. Конкретно, како трето, партијата што е на власт, македонската, тоест ВМРО ДПМН, и ДУИ,
и ДПА се најголемите виновници во Република Македонија, што ние граѓаните патиме за овие година и пол дена, што не доаѓаме ни до избори, ни до пречистен избирачки список. Дури можам да кажам и ова пописот е се виновници партиите што се на власт веќе ВМРО 10 години, дуи 8 години. Добро. Ви благодарам, толку кратко и јасно. Јас вам ви благодарам за јавувањето и ви посакувам убав ден. Дали имаме некој друг на линија? Добар ден. Много добар ден. Ве слушам, повелете. Е па сега, ако вака го гледаме случувањето што се случува последнава недела со Мак Петров, ќе ни биде јасно кој и како и зошто сака да разнебити Македонија. Кога јавно сака да влезе мафија да го купи најголемиот нафтен гигант, а државата се прави будала и ништо не гледа и не слуша што се случило во Романија, и овие што се јавуваат по телефони ме не ги интересира што ќе се случи, тогаш све ни остане јасно што е, каде и како и кој и зошто влегол како. Меѓутоа, за да се отвори на овие луѓе малце очите, ви им се отворат, земете, направете на статистика кој како ги презема фирмите во Македонија и врз основа на што ги превзема и кај бил на времето пред да почне да ги презема, и сѐ ќе ни стане јасно кој е разнебитува Македонија, кои црни надворешни сили, кои надворешни политичари, големите патриоти и љубовта кон државата ќе ја разнебитат оваа државата. Меѓутоа, љубовта кон државата за да се спечели во личниот џеб, и да не изиграваме големи патриоти, тој голем патриотизам државата секој ден поише се задолжува. Само толку имам да кажам, пријатно. Ви благодарам за јавувањето, пријатно и до вас. Една година подоцна на роденденот кој што сега се одбележуваше 26-ти поред на партијата на власт ВМРО ДПМНЕ, Груевски истакна дека довербата на народот и националните интереси остануваат во фокусот на идеологијата на ВМРО ДПМНЕ, посочи дека СДСМ се обидува со деструктивни сценарија да го придобие народот и без избори да дојде на власт. Груевски истакна дека понемањето програма и идеи единствен адут на социјалдемократите останува СЈО притисокот врз судиите. Според првиот човек на ВМРО ДПМНЕ, народот ја препознава играта на СДСМ и преку бројните невладини кои, како што рече, наредбите ги добиваат од еден центар, а се финансирани од надвор со цел рушење на демократски избраната влада. Еве сега пак се надеваат дека преку деструктивните сценарија и насила да дојдат на власт. Сите знаеме што се не направија минатата година. На какво дереже ја донесува државата, барајќи предвремени избори и мислејќи дека ако некој од надвор, заради некој негов интерес им овозможил креирани материјали, заради заматување на умот на народот, дека со таква измама ќе го преземат управувањето на државата. Но народот препозна се, ја препозна играта и не им ја довери довербата. Добар ден. Добар ден. Ве слушам, повелете. Многу поздрав до вашите три доктори. Повелете. Благодарам, поздрав и до вас. Овде еден 30-годишен работник во полицијата, кој што стручно ќе ви објаснам ова работа. Ајде. Затоа што, а овие сите што кажуваат некои чавки и срачки, нека зборувале, во Македонија постои Биро за јавна безбедност, Биро за државна безбедност. Кој е Биро за државна безбедност? Има посебен одбел за откривање на дела кои се борат против урдисување на Република Македонија. До 2006 година, Аспар Кралевскова што ја кажува е точно, дека не постоеше никаков сегмент за да се на некој начин Македонија поништи. Поништувањето почна од 2006 година со доаѓањето на директоратот Сашко Мијалков. Каде што? Откривањето на бомбите. Нека Кавраков малце размисли политички, дека не зборува, стручно да му го кажем ова. Груевски, началникот на петта управа, тој е тој кој што го правил се до тоа. Тој е тој кој што е уништил цела опрема за да се дозаи за урнишување на македонската држава. Се разбериме, во Република Македонија постои Дирекција за контра знавање и Дирекција за знавање. Тие се двете дирекции во МВР кои што водат светка за Република Македонија. Она преска што ви го спомна, политички ја урнишила државата, сега е почнем економски. Зошто? Еве ги примил со Мак Петров. Еве влегувањето. Ние, како Република Македонија, Министерството за внатрешни работи, треба да се бори за оние лица од странство кои доаѓа и влегува со капитали, со 1000 евра
регистрират фирми. Тоа се знак дека е тој дојде да прави циркузи во Македонија. Како Субрата Рој, како овој сега Закмак Петров, како што беше за Радовиш, ако сеќаваш, за рудникот за злато. Добро. И на брзина ги избрка тој глумецот. Така да, во Македонија, Министерството за внатрешни работи е тоа кое што треба да ги овие работи средува. Али, со доаѓањето од 2006 година на власт, оваа власт е во теста врска поврзана со бугарската разнавачка служба. Mm-hmm. Тоа што тоа сите го знаат и врапчината. Е, сега ќе му кажам на Кавраков. Оно што се случуваше, 39-та до 45-та, врхови избор, борбата на македонските народ и борбата на врхомистичкото зодаро на Бугарија, сега е овде борбата. Так, овде добро. Е сега борбата. Ово е народ кој излегува по улиците. Тоа е правиот македонски народ кој се бори за македонштината. Добро. Од 39-та година наваму, ние како Македонија постојме, а до тогаш Македонија не постоје. Так. И благодарам многу. Јас вам ви благодарам за јавувањето. И покрај постојаното зборување за центар кој што раководи со се тука во Македонија од надвор и за странски служби, на роденденот ВМРО ДПМН е рече лидерот на партијата е Демократска народна партија, партија која знае што е одговорност, која е интересот на државата и нацијата, го става на прво место, која сака земјата да ја внесе во Европската Унија и во НАТО. Иако постојано во своите обраќања и говори, секој пат биле спомнувани. Добар ден, во поинаков контекст. Добар ден. Добар ден, ве слушам, повелете. Предходните учесници го начнае прашањето и на овој мојот битолченец, сонародник, чипираните чавки, добро знаат дека историјата доказала дека сите диктатури, во сите диктатури, врхушката ја разнебитува државата преку разнебитувањето на сите, абсолютно сите институции, за да остане на власт, да се спаси кожата. Меѓутоа, во прашање не е само врхушката. Во прашање е и она што почитување од Тричковски стално го повторува. И тоа е вистина. Чипираните граѓани. Знаете каква беше ситуацијата со Хитлер, со Чаушеску, со сите. Кога, што го реков и порано, на 30 метра од бункерот на Хитлер, руските бачушки веќе беа таму, се знаеше тие викаја Зиг Хајл. Така и кај нас, затоа треба сите тие да одговарат како злосторничко здружување. Време треба се додека луѓето не сватат кој ја води оваа држава. Пријатно. Пријатно и до вас и благодарам за јавувањето. Следен гледач, добар ден. Добар ден. Ве слушам, повелете. Много поздрав. Благодарам, поздрав и до вас. И имате феноменална тема. Ајде. Кој е разнебити Македонија? Имаме пример. Повише од половина Македонија, 50%, не е под наше владение. Тие што се бореа да ја донесат оваа слобода, ова Македонија што имаме денеска, тие борци ги нема више по парковите, како споменици, се имаме некои други нови споменици. Како да ги наречеме, не знам дали споменици или... Да. И зар треба се прашаме кој ни уништиме? Тој што ја уништи повише од половина Македонија, повторно го прави сето тоа. Ние овде имаме Македонија, да речеме, борци од типот на Кочураци, ни, не знам, така натака, да не ги редам. Ние неаме овде Груевци, ние неаме Заевци, ние неаме никој с Груевц, ние имаме Македонија. Со чело нашите борци што ги нема више по нашите паркови. И за треба се прашаме кој не уништава Македонија. А немојте ве молам, доста обија овие шерце. А да не речам што дојдеа од Егерска Македонија, од Пединска, еве си овде им дадовме власт и станови бесплатни, што не им дадовме, и плукаат со дрва и камења по комунистите, и да не ги се што друго да кажеме. Так. И сега и ова држава им пречи, зарем
Па ние донесохме ова слобода, ова една рака Македонија што имаме, ние и ние ќе ја браниме, може колку сака да им пречи та шарена револуција, може колку сака да им пречи Заев, Бранко Тревенковски им пречи, што Заев, не знам уште што на нив не им пречи. Па нека си се повлечат еднашка таму откај што си дошли. Прво нека побараат документ за азил, тие немаат овде документ за азил. Тие добро. Ги прифативме, сакам да не остаат на мир, на вистина да владеја на ова држава. Ние ова слобода сме донесе. Ви благодарам за јавувањето, поздрав до вас, веројатно имаме време за уште еден гледач. Добар ден. Добар ден. Ве слушам, повелете. Поздрав огнен до емисијата, прва се јавува кај. Мило ми е и се надевам не и последен, повелете. Да ти кажа, знам дека тешко се добива, застанав. Е, само ќе зборувам за ова што бараат овие Груевски, сега слушател што збореше, Тачи, онај, речи го другиот. Али Ахмети и Зоран Заев. Али Ахмети, не сакале попис. Дали му е јасно на човекот сигурно слушат? Дали му е јасно, кога беше последниот попис, ние сме уште свесни, ме држи паметот, го направе там Зоран Крстевски, го знаеш дека работат на аеродром. Е, тој рече вака човекот, ја рече, ќе изненада рече, 19% не се, а Црвенковски и Тајфите ги направе 25%, е се нека се тупаат погла, сега направе, нека направе се пописе. Не се криви албанците, сами си го копаме гробот ми е. Е, тоа да му е јасно и страмно е што велет едно-едно Чаушевски, Хитлер, овај оне, ке него нека поет, нек си еден мајката пристава. Ви благодарам за јавувањето, пријатно до вас. Ви беше прво јавување, се надевам дека нема да биде последно, но во следното јавување само да ги избегнеме вулгарностите. Дополнително настрана од оно што ви читав од обраќањата на поранешниот премиер Никола Груевски, исто така председателот на Република Македонија во своите обраќања кон народот и кон јавноста зборуваше за надворешни влијанија. Така тој во последниот свој говор кој што го одржа токму на 22 јуни рече: сакам да упатам порака до сите оние кои придонесоа кон оваа криза. Лидерите на партиите да внимаваат што договараат, улеснувачите да внимаваат какви пакети предлагаат, пратениците да внимаваат за какви закони гласаат. Ги повикувам партнерите да не ја користат состојбата за остварување своји интереси. Блокирањето на Европска и Евроатлантска иднина придонесе кон блокирање на политичките процеси во Македонија. Затоа ги повикувам Европската унија и НАТО да го деблокираат патот на Македонија. Пријатно и размислете кој и зошто сака да ја разнебити Република Македонија.